Ми претставува особено задоволство и чест што денес сме заедно на овој значаен настан, поставување на камен темелник на новата трибина на фудбалскиот стадион во населба Илинден. Проект кој е дел од една поширока и континуирана заложба за развој на спортската инфраструктура и унапредување на условите за спорт и рекреација во општина Илинден. Во изминатиов период, во соработка со Фудбалската федерација на Македонија, ја отпочнавме оваа капитална инвестиција со која целосно го реконструиравме и проширивме фудбалскиот терен. Поставивме нова вештачка трева, нова заштитна ограда, како и современ систем за дренажа и одводнување. Создадовме услови за одржување на фудбалски натпревари според сите современи стандарди и УЕФА критериуми. Со поставување на овој камен темел, денес продолжуваме со нова етапа од развојот на овој стадион. Во рамки на оваа фаза ќе биде изградена трибина со капацитет од 1100 гледачи, како и подтрибински административни и технички простори во вкупна површина од над 300 метри квадратни, кои ќе опфатат современи соблекувални, со комплетни санитарни јазди и тушеви, простории за судии и официјални лица, тоалети за посетители, вклучително и тоалет за лица со посебни потреби, магацински и складишен простор, како и посебен коридор за фудбалерите и официјалните лица. Дополнително, овој проект опфаќа изградба на паркинг простор со капацитет од околу 60 на паркинг места, подобрување на комуналната инфраструктура на објектот со нова водоводна мрежа, фекална канализација и атмосферско одведување на водите, како и хортикултурно уредување со павер елементи и зеленило на просторот околу паркингот и трибината. Исто така, проектот продолжува и со современо комплетно ново осветлување на овој стадион со рефлектори кои ќе овозможат постигнување на потребна осветленост за одигрување на фудбалски натпревари од највисок ранг. Со ваквите вложувања создаваме услови за развој на спортот, поттикнување на здравиот начин на живот и градење силна и активна заедница. Овој стадион не е само место за натпревари, туку простор за заедништво, развој на младинскиот и спортскиот дух и за создавање нови спортски успеси. Почитувани, општина Илинден е вистински символ на посветеност, визија и континуирано вложување во иднината на младите. Со јасно дефинирана стратегија инвестираме во современа спортска инфраструктура и создаваме услови што им овозможуваат на младите спортисти да напредуваат, да се натпреваруваат и да ги реализираат своите амбиции. Нашата поддршка е конкретна и видлива. Како круна на нашите напори, пред 4 години за прв пат воведовме субвенции за индивидуални спортисти со цел да се надградат и поддржат спортистите кои постигнале високи резултати. Со цел вреднување на најуспешните, а воедно и мотивирање на останатите да се стремат кон врвни резултати. Во изминативе 4 години значително се вложи во унапредување на спортската инфраструктура низ целата општина, при што речиси секое населено место доби современи и функционални содржини. Посебно се издвојува уредувањето на комплексот Драго Маневски, каде што се изгради мултифункционално игралиште, атлетска патека и трибина. Дополнително, во општината беа поставени и теретана на отворено, како и инклузивни детски игралишта, спортски терени. Паралелно со тоа се создаваа нови детски капчиња низ населените места, а постојните спортски терени во основните училишта беа реконструирани, со што се овозможија подобри услови за спорт и рекреација за сите граѓани. Илинден сѐ повеќе се позиционира како вистински спортски центар, што се потврдува со организација на бројни меѓународни турнири во џиу-џицу, таеквондо, велосипедски тури, реномираниот Илинден куп, како и манифестацијата Денови на младинскиот спорт, каде младите го покажуваат својот талент, енергија и спортски дух. Овој проект е уште еден цврст доказ за нашата доследност, одговорност и решителност, дека секое дадено ветување го остваруваме и го претвараме во реалност во интерес на сите граѓани на општина Илинден. Почитувани присутни, дозволете ми да упатам искрена благодарност до Министерството за спорт и до министерот Борко Ристовски за нивната континуирана поддршка и соработка, до Фудбалската федерација на Македонија за партнерството и поддршката, како и до сите институции, поединци кои придонесуваат за реализација на овој значителен проект и многу други проекти што се реализираат во нашата општина. Нека ни е со среќа и нека овој стадион биде место каде ќе се развиваат нови спортски успеси, ќе се раѓаат нови спортски таленти и ќе се создаваат убави спомени. Ви благодарам.